Република Македонија може да се пофали со стабилен електропреносен систем, потврдува председателот на надзорниот одбор на македонскиот електропреносен систем оператор МЕПСО. Со најголемата инвестиција која следи 400 киловолтната напонска мрежа од Битола до Елбасан, ќе се заврши прстенот за непречен проток и обезбедување на стабилни напонски состојби во целосна мрежа на Република Македонија. Со обезбедување на овој 400 киловолтен прстен напонски кој што ќе се заврши со инвестицијата што следи, и тоа е најголемата инвестиција што ќе следи поврзување на завршување, да кажам, на овој коридор 8 од Битола до Елбасан, таму ќе градиме во наредниот период исто така 400 киловолтна напонска мрежа далноводна кој што ќе поврзе Албанија со Македонија. Ќе се изгради нова трансформаторска станица 400 на 110 киловолти во Охрид. И на овој начин целиот регион источен и западен исто така ќе добие едно 400 киловолтно ниво на снабдување на електрична енергија. Со тоа цела Македонија ќе се врзе практично во прстен за непречен проток и обезбедување на стабилни напонски состојби во целата мрежа. Инвестицијата е вредна 37 милиони евра во договор меѓу надзорниот одбор на МЕПСО и Европската банка за обнова и развој, врз основа на кој е добиен грант од 12 милиони евра од европските фондови кои се искористуваат во електропреносниот систем. За непречено и квалитетно снабдување со електрична енергија и сигурност на самиот систем, МЕПСО од 2008 година до денес инвестира во сите региони, особено во Штип. Во Штип, во изминатиот период од 2008 година до сега се вложени 35 милиони евра во неколку капитални проекти. Едниот е далноводот кој што е изграден од Штип до Црвена могила во Бугарија. И тоа е на 400 киловолтната напонска мрежа. Тоа е еден клучен капитален инвестициски проект кој што ја поврза Македонија со источната, на исток со Република Бугарија на 400 киловолтен напон. До сега го немаш и тоа е една значена ставка, да кажам, во инвестициите кои што значат стабилно и континуирано обезбедување на електрична енергија на сите конзументи. 400 киловолтната мрежа токму тоа го овозможува, значи на целиот источен регион се овозможува стабилен пренос на електрична енергија. Ако на ова го додадеме фактот дека практично тоа е и делот од коридорот 8, значи исток-запад, тоа значи дека МЕПСО оди во исполнување на меѓународно превземените обврски на Македонија, дека во рамките на коридорите, меѓународните коридори, два се кои што прават низ Македонија, 10, север-југ и 8, исток-запад, дека ќе изгради ова дополнителна инфраструктура. Потоа се изгради нова трансформаторска станица, која што е од 400 киловолтен напон на 110 киловолтен напон трансформатор. И со оваа трансформаторска станица, тоа е првата трансформаторска станица на 400 киловолтно ниво во Источна Македонија. И многу е значајно затоа што е, да кажам, еден транспортен енергетски јазол во Источна Македонија и ги овозможува сите овие бенефити што ги зборувавме пред малку. Понатаму се изгради, неодамни тоа беше пуштено во употреба 2015 година, еден друг интерконективен далновод кој што оди од Штип за Република Србија, за Ниш, и ги поврзува овие две трафостаници. И со тоа се затвара, да кажам, кругот на 400 киловолтно ниво, напонско ниво на далноводната мрежа во Македонија. Ова е особено важно за меѓународните трансфери на електрична енергија, за увозот и извозот на енергија и за промовирање на земјата како еден сигурен играч во обезбедување електрична енергија на меѓународниот пазар.